Селекторот на машката сениорска репрезентација на Македонија, Жозе Марија Берокал, го објави списокот на кошаркари на кои ќе сметаа за претстојниот августовски ФИБА прозорец, со кој ќе започне втората рунда од предквалификациите за пласман на Европското првенство во 2029 година. Според календарот на натпреварување, нашата најдобра селекција во овој циклус ќе одигра еден натпревар. Македонија ќе гостува кај Австрија на 30 август во Виена, во рамки на првото коло од групата Ф од втората фаза на предквалификациите. Берокал и неговиот стручен штаб ќе сметаат на Ненад Димитриевиќ, Виктор Ташовски, Виктор Ефремовски, Војден Стојановски, Лука Стојановски, Адем Мекиќ, Андреј Јакимовски, Стојан Ѓуровски, Лејсон Зекири, Валмир Какурки, Резарт Мемет, Тома Стојановски, Петар Бошалески, Кристијан Николов и Мозес Рајт. Подготовките на репрезентацијата ќе бидат реализирани во Скопје и се стартуваат на 24 август во Т арената во Скопје од 17 часот и 30 минути, во пресрет на гостувањето во Виена, каде Македонија ќе го отвори новиот квалификациски циклус со цел успешен старт во борбата за место во квалификациите за Евробаскетот 2029.